бушави глави. Кокошка е животно пиле кое снесува јајца. Кокошка е вид на пиле кое како мајка на малечки бебенца што ќе станат исто кокошки. Кокошката несе јајце, а петелот помалку несе јајце од кокошката. Кокошка е вид на птица што снесува јајца и бела е. Кокошка е една вид на птица која што не може да лета и несе јајца и таа се грижи за нив некое време, дур не почнат да се кршат, да се роди пилето, животното. Кокошка е еден вид на птица и таа птица снесува јајца и потоа тие јајца ги квачи и од нив се испилува пиле. Бушеви глави! Таа станува за 2-3 месеци од пиле кокошка. Да, кокошката брзо расте. Да, има машка и женска кокошка. Сега го гледаш ко малечко пиленце кое искача од јајцето и на крај станува се поголема и поголема кокошка. Кокошката дава месо кое ние децата многу го сакаме и многу ги јадеме копачињата. Кога е пиле многу е убава, а кога ќе стане кокошка без врска, како права кокошка. Е, па, има некои специјални машини понекогаш и ги проверуваат јајцата и газдата на кокошката ќе го потресе и ќе види дали има пиле или јајца. Од нив повеќе јајца дава кокошката. Петелот дава помалку, ама кукурика. Пострашен од нив е лисицата. Повкусно месо е на кокошката, но петелот не е вкусно месо. Тоа е само кукурика. Кукурику. Кокошка е животно што во суштина го сакам. Велат дека се лимитирани со паметот, ама кокошка, како да кажам, знае и достојанствена да биде. Петел помалку сакам. Кокошка е мајка. На пример, јас сум кокошка, имам две деца, ги квачев и мајките се кокошки. Ама кокошка имав кога живеев во Кисела Вода, кога бевме деца, бидејќи живеевме под кирија, нашите газди имаа кокошки. И од тогаш сакам кокошки. Бушави глави! Секое детенце прво треба да си ги сака родителите, да ги почитува нивните одлуки, да ги почитува и да има респект кон сите возрасни, наставници, соседи, да биде пристојно и културно, да не џвака мастика со отворена уста, да биде секогаш чисто, уредно, да учи најмногу што може во зададениот момент, за зададениот предмет и дополнително треба да си го слуша срцето, за да порасне во уникатно, автентично човечко суштество. Да биде секогаш задоволно со себе, без разлика колку има и во какви околности се наоѓа. Бушеви глави или лахмати голови.